Во однос на минатата година, територијалната противпожарна единица Куманово бележи зголемен број на интервенции. Во јануари 2015 година имало 21 интервенција, 2016 23, од почетокот на јануари оваа година има 27 интервенции, од кои 14 пожари на објекти, четири интервенции се извршени на запалени моторни возила, четири технички интервенции и пет пожари на запалено сено и дива депонија. Командирот на територијалната противпожарна единица од Куманово вели дека студениот бран кој ја зафати Македонија ги натера граѓаните повеќе да греат, каде доаѓа до оптеретување на електричната инсталација, а со тоа и зголемен број на интервенции. Па луѓето нагло почнаа да со грејни тела, што на дрва се греат, што на електрична енергија, дали доаѓа до преоптеретување на електричната инсталација. И не знам навистина што е причината, претпоставувам дека е тоа, бидејќи гро од интервенциите се буквално на објекти, на запалени оџаци, под оџак, кровна конструкција, тавански простор. Во одредени случаи имаме интервенции на објекти запалени од преоптеретување и на загревање на електрични инсталација. Апелира граѓаните повнимателно да ракуваат со грејни тела, посебно овој временски период кога има зголемена потрошувачка на електрична енергија и на огревно дрво. Би советувал колку може да се биде повнимателен, поготово во овој период кога имаме нагло зголемување на потрошувачка на електрична енергија и нормално на огревно дрво, бидејќи како и самите што гледаме не зафати доста студен бран. Зголемен и бројот на технички интервенции со пукање на водоводни цевки, каде е интервенирано на пет интервенции. Пожарната од Куманово интервенираше и на завеени лица со снег на стариот пат Куманово Скопје помеѓу кумановските Ново Село и Љубодраг.